Изабела Апцева, добар ден. Што е оно всушност што ве мотивираше првенствено да влезете во овие патишта на ВМРО ДПМН, вашите почетоци, ќе вас замолам да споделите дел и моменталното искуство? Така. Јас сум член од 2014 година на Унијата на млади сили ВМРО ДПМН. Оно што мене ме мотивираше да започнам е самата идеологија на партијата, самиот начин на кој партијата ги негува традиционалните вредности, за кои од мала мене ми се многу значени и сум учена на нив. Јас сум член на Унијата на млади сили од 2014 година. Оно што мене ме мотивираше да се активирам партијски е самата идеологија на партијата, самиот начин на кој партијата ги негува традиционалните вредности кои мене ми се значени, самиот патриотизам, посветеноста и лојалноста кон народот и кон својата држава. Моето активирање всушност значеше вклучување во акциите кои што беа организирани од страна на Унијата на млади сили, чија цел беа да ги опфатат младите луѓе. Од страна на Унијата на млади сили беа организирани најразлични видови на акции, како што се ораторски вечери, спортски активности, активности од хуманитарен карактер, како и активности кои придонесуваат за тоа да се подигне свеста, да се подигне еколошката свест и многу други акции. Од 2020 година станав член на извршниот комитет на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН со мандат од време трајање од 2 години. Извршниот комитет е всушност политичко извршен орган на партијата кој што дејствува врз основа на насоките, заклучоците и целите на централниот комитет на партијата. Во извршниот комитет во него членуваат млади луѓе од голем број на различни градови во Република Македонија. Внатре во извршниот комитет ние делуваме сите заеднички, ги следиме насоките, но даваме и своји идеи кои што подоцна ги реализираме преку активности кои што се реализирани врз основа на ниво на цела Македонија, односно во сите градови, во секој општински комитет. Така, Изабела, сега би сакала многу да се фокусираме на Унијата на млади сили при општинскиот комитет во Верос. Вие сте член. Колку често имате состаноци со останатите нели членови на Унијата на млади сили? Колку е важна меѓусебната соработка, тимската работа, некои други клучни фактори за напредок на Унијата на млади сили? Така. Во однос на интензитетот на состаноци, затечени во моменталната корона кризата, влијаеше врз интензитетот на состаноците. На почетокот состаноците ги држевме со физичко присуство, со почитување на сите мерки, но подоцна во интерес на здравието започнавме состаноците да ги држиме онлайн. Но сепак корона кризата не нас пречи да ги продолжиме активностите и активно да функционираме и работиме. Во однос на тоа колку е битна тимската работа, јас би започнала од она една шумаса, секогаш шумаса. Оној кој што еднаш бил дел, барем еден дел од неговиот живот бил дел од умаса, знае што значи ова. Пред се умаса е начин на живот. Умаса функционира како едно семејство. А во однос на тоа колку е битна тимската работа, јас би рекла дека тимската работа е клучот на функционирањето на умаса. Затоа што за нас успешно реализирана акција, значи акција која што успеала да допре до секој млад човек и најдела на голема посветеност. Без тимската работа, ние не би можеле да организираме успешна акција и да успееме целосно и успешно да испратиме нашата порака до секој млад човек. Според статутот на ВМРО, пред членувањето е доброволно и се зачленува преку пополнување на престапница. Во однос на тоа кој може да биде член на Унијата на млади сили, постои возрастна граница од 18 до 29 години. И секој оној кој што се согласува со идеологијата на ВМРО, секој оној кој што сака да ја шири идејата за ВМРО, секој оној кој што сака да ги негува европските демократски, демохристијански традиции и има искрена желба за подобра иднина на Република Македонија, може да членува во партијата. Условот во однос на оној кој може да биде член на општинскиот комитет зависи од самиот председател кој што си го прави тимот, но секој оној кој што ќе пројави интерес ќе најде на разбирање и на отвореност за соработка. Така, кои бенефити вие ги имате всушност од членувањето на овие комитети? Лично искуство. Така. За мене лично бенефитите се големи.
Пред себе започнала од искуствата и пријателствата кои што ги имам стекнато во Унијата. Тоа за мене представуваше на најголемите бенефити. Потоа самата можност да бидам дел од процесот на промени за подобра иднина на секој млад човек и на општо на нашата Република Македонија. И да успеам да ја ширам и самата идеја на ВМРО, тоа за мене представуваше огромна чест и задоволство. Исто така, откога сум член, имам стекнато и голем број на сертификати од посетените семинари кои што беа организирани. Новија семинар успеа да се стекнам со знаења, вештини и исто така имав прилика да развијам и политички диалог со членови на млади членови на другите политички партии, каде што разменувавме ставови, идеи и мислења за младинската политика во нашата држава. Уште една бенефиција пред да станам член на извршниот комитет бев дел и од Републичката правна комисија на Унијата на млади сили, каде што успеав директно да се вклучам и да стекнам искуство во правните работи. Изабела, ти благодарам за вас. Благодарам и вас.